Прославата за Стара Нова година заврши лошо за тројца жители од регионот. По сообраќајќи со тешки телесни повреди, завршија во Штипската болница. Во првиот случај, 38-годишен пробиштипјанец со својот автомобил завршил во камион во близина на така наречениот Тркански мост во Кочани. На магистралниот пат А3 на Тркански крстосница се случила сообраќајна незгода во која учествувале патничко моторно возило Hyundai, управувано од 38-годишен возач од Пробиштип и товарно моторно возило управувано од 35-годишен возач од Велес. Во незгодата со телесни повреди се здобил возачот на патничкото моторно возило, од каде што е пренесен и задржан на лекување во клиничката болница во Штип. Двајца гастарбајтери од Делчевското село Бигла, пак кои од Италија дошле на прославата на Стара Нова година во Македонија, исто така завршиле во болница. Двајцата, враќајќи се на кај дома, излетале од патот во близина на Македонска Каменица, кај така наречениот подпорен зид. Двајцата се со повреди и со возило на итната медицинска служба пренесени во Штипската болница. Сите повредени се во стабилна здравствена состојба, потврдија лекари од болницата за ТВ Старт.